Активирај Блипи портал. Со радост викни ти, нешто ново научи. Блипи! Уау! Гледај го огромниот облакодер и кранот до него. Така, Куци го олеснува градењето на зградата. Се прашувам како кранот го олеснува градењето на згради. Одлична идеја! Ќе одиме да зборуваме со кранот. Ќе ми требаат фаќалка и робоплатформа. Потврдувам фаќалка и робоплатформа. Активирај Блипи портал. Блипи мобилот е спремен за авантура. Робоплатформа нагоре! Уахо! Здраво! Дојдовте да ми помогнете? Здраво! Јас сум Блипи, а ова е Куци. Се разбира, ќе ти помогнеме. Како се викаш? Карим! Кранот Карим! Ова ми е прва поважна работа и имам малку трема. Те сфаќам. Понекогаш и мене ме фаќа трема кога правам нешто ново. Ќе ти помогнеме како знаеме. Го вртам мостот, то ест моето тело, и потоа го извлекувам кракот. А кракот ми е како една долга рака, а куката ми служи за да ги кренам претешките цигли. О, не престануваат да се нишаат! Ги фатив! Фала, Блипи, сѐ уште учам, ама ќе се снајдам. Сега помогни ми со покривот. Тоа е големата стаклена коцка долу. Стаклото е многу кршливо. Можеш ти! Можам, навистина можам! А сега, кревај нагоре, Карим! Ау, Господе! Внимавај долу! Го фатив! Да ја завршиме работата! Ха-ха-ха! Да! Нели е презабавно да му помагаме на Карим? Еј, успеавме! А сега го знам и одговорот на моето прашање, како кранот помага при градењето на зграда. Крановите служат за кревање тешки материјали за изградба на супер високи згради. Ажурирај го одговорот, Куци. Тоа! Фала за сѐ, Блипи. Чао! Чао, Карим! Знаев дека ќе бидеш извонреден кран. Активирај Блипи портал! Со радост викни ти, нешто ново научи. Блипи! Њам! Сендвичиве со мисиркино месо ќе бидат превкусни! О, каков хаос! Хеј, гледај ја мувата како оди по таванот. Се прашувам, како мувите одат по таван. Ќе ми требаат крилја и робопајак. Потврдувам крилја и робопајак. Активирај Блипи портал! Смалување! Блипи мобилот е спремен за авантура. Еј, Куци, мислам дека ја знам мувата. Хора се. Здраво, Блипи! Како оди, другарче? Како одиш по таванот? Лесно е! Гледај сега! Тадам! Уау! Да, господине, таванот е мој личен подиум! Тирипирапа, тирита! Сега ти обиди се! Мечка страв! Уау! Зошто Блипи мобилот не може да стои на таванот? Тебе нешто те крепи? Да, ме крепи нешто што лепи! Лепи? На нозете имам супер леплива субстанца со која се лепам на таванот. Еве, обиди се ти. И да знаеш дека ќе се обидам. Мечка страв. Уау! Уау! Сега и јас се залепив за таванот. Леле, каков хаос! Оу! Не можам да мрднам од лепилото. Е, тоа е затоа што не танцуваш мувин твист. Да танцувам твист? Точно! Лепилото на мувите е толку јако што мораме да се оттурнеме од таванот за да одиме. Еве вака. А, вака? Точно така! А сега одиме двајцата! Твист малку лево, твист малку десно, нозете одлепи ги и движи се лесно! Успеавме! А добив и одговор на прашањето. Како мувите одат по таван? На нозете имаат посебна леплива субстанца со која се лепат за таванот. Ажурирај го одговорот, Куци. Епа, отидов да си каснам вечера. Се гледаме подоцна, Блипи. Поздрав! Активирај Блипи портал! Со радост викни ти, нешто ново научи, Блипи! Уау! Многу го сакам нашиот фраерски Блипи мобил! Имаш право, Куци! Нашата кола има безброј погодности. Се прашувам, какви биле првите коли? Добра идеја! Ќе се вратиме низ времето, за да видиме една од првите коли. Ќе ми треба хеликоптерски ротор. Потврдувам хеликоптерски ротор. Активирај Блипи портал. Се враќаме низ времето! Ха-ха-ха! Блипи мобилот е спремен за авантура. Се вративме 100 години во минатото. Се прашувам чија е куќава. Моја е! Се викам Блипи, а ти? Хеј, јас сум Блипи. Чекај, дали си ти мојот прадедо? Мислам дека сум. Дојди ваму, правнук Блипи од иднината. Дедо, дојдовме да дознаеме какви биле првите коли. Одлично темпирање. Баш ќе одев да се повозам со мојот прв автомобил. Боже мили, нели е убавец? Екстра е! Па, како се пали? Рачкава фрла искри кои го палат моторот. Моторот запали! Да! Изгледа твојата кола собира само двајца. А, нема ни сигурносни појаси. Појасите се важни за безбедност. Мајко мила, сигурносни појаси. Добро, тргнуваме кон врвот на Ридон. Ха, стигнавме! Знаев дека ќе успееме! Сега се спуштаме назад! О, не! Куци! Уау! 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 Има ли колава кочници? Се разбира дека има! Ха-ха! Ова беше навистина јако! Ха-ха-ха! И тоа како! А јас добив одговор на прашањето: какви биле првите коли? Моторот се палел со вртење рачка. Тие коли имале само две седишта и се кочело со рачка за влечење. Ажурирај го одговорот, Куци. Збогум, прадедо Блипи! Среќно и безбедно возење!